Наши жене малце ли чував коњи? Не. Баш на коњи. Ама ја колку сам кафане затворија, уја, па не може на мал прст да ми се фати. Е, древно те му извини. Ајде. Значи, од ова. Уморан од ресторана, седела си сама, у гужви облак дима. Ти до песмо ти дошло на тебе? Што ти е на тебе? Па не ми е још дошло, ама иде натаму. Планирам отказ да дадам. Ха, отказ ќе дадеш, види бе, брат, бе, види, си дав отказ, никој работа не нуди, бе. Еве, цело време гледам, брат. Ама и што ако дадеш отказ? Отказ не се дава тек такој. Епа? Е, само даваш, даваш. Доаѓаш денеска и викаш, не работам више, и крај. А, не, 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 па ја нешто морам и леб да јадам. Имам ја еден предлог, види сега. Чек, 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 застани. Свак твој предлог е најмалце 3 години затвор. Абе, не бе за такви работи, слушај ме. Ајде. Да чувам коњи. Коњи да чувам? Да, бе. Пошо ќе ни ги, бе? Наши жене малце ли чував коњи? Ама ти нели знаеш? Не. Од опашна коња. Ајде. Че да се сконцентрирам на тему, извини. Да. Ајде. Значи, од опашна коња се прави оној гудало за виолин. Нема тој куде нас, ќе продавамо. А, да. Ама и свиња може да чувам. Е, зашто па сак свиња да чувам? Па знаеш дека од свинско пичко се прави уста хармоник. Па може да свириш колку ти волја, брат. Не, да дуваш. Не, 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 не. Ја више околу пичке неќу, брат. Доста ми е. А од преко главусот ти сакаш да кажеш? Да. Још некој бизнис идеја имаш и пошто си ми интересен, кога гледам те, почнај си да размислуваш. Гле сека, ја почна да мислу, се, не знам колку ќе можу да го досмислу работу. Добро. Али има некој квалитет у мене, бар ми домата кој кажасва. А од мене памет тражиш? И па од кога бе, брат, да тражу памет? Па ти си по цел ден туј. Да, ама. Вола не може да тражу памет. Да, ама сак сам трезан. Жала на суво не крека, не зафркавај, па ти. Извини, брат, што ќе пиеш? Па дај од домаќицото и А не, ти го ољушти њума одамна. Кога сам го ољуштија? Домаќицо, а? И тоа што викаш. Па ај што имаш, дај што ќе даеш. Дај некој да мислимо побрзо. Ако знаеш што е ово, ја и ти идем у бизнис. Текна ми. Што е? Алкохол ќе правиме. Не. Зашто? Лиценца, буриња, комшие пиев многу. А, не може да постигнемо да ги наранимо. Се комшие или буриња? Па и буриња и Сипи да видиш што си и ти испеке од прошла година. Ајде, сипи, сипи. Ја имам една болја идеја. Слушај. Ајде. Да давамо паре под камату. Е, тоа е 3 години затвор. Не бе, гледа сега. Легално бе, брат, легално. Гледа сега, имам многу убав план. Страшно идеја имам. Абе, ти сакаш брзи кредити да отворимо, бе? Па, не, не, од брзи кредити... Да, бе, може и такој. Од брзи кредити ќе земемо за да отворимо брзи кредити. Имам идеја како ќе се вика. Ти имаш идеја? Да. Ајде. Два ортака фирма Јак. Може. Еј, и како би работале, бе, брат? О, инвестиција. Доби идеја. А. Ти сега ќе идеш, ќе земеш брз кредит. Ја да земам. Да, бе, брат, па. Твоја идеја, ја да земам брз кредит. Е, па чека, бе, мора да инвестирамо по пола. Моја идеја, твој гс. 50-50, а? Не, околу мој гс не се врти. Кажи што е идеја, ајде. Зимаш кредит. Добро? Они ти давав тамо на 5 или 10%, не ги знам многу услови како е. Аха. Тија паре Добро? ги давамо ми на други, како се вика, за камату. Давам брзи кредити. Да, с дел од паре Добро? ќе те осигурам. Мене? Да, бе. Ја толку ли сам несигурен? Не бе, брат, пошто нема да ги вратиш и ќе дојдев да те измлатив. И се, пази го идеја до крај. Едеш ќутек, ќе га истрпиш како и да е. Ќе ги тужимо за оштету после. Добро. А осигурање свакако ќе не исплати пошто се изеја ќутек. А и ми главницу нема да го вратимо? Нема да го вратимо. И камата, клак. Значи ти ништо не губиш? Не. А ја губам. Што губиш, бе? Три зуба, две ребра, 20 дена у болницу. Ај бе, ти од 32 зуба за три се фатија. Па гле колку ребра имаш, не ти се ни познава. Ја мислам дека треба ми да се женимо почесто и на тој карту да играм. Што си скиснаа како тесто вангове, мајсторе? И ти да се враќаш од УJP, и ти ќе скиснеш. А кожунче куде ти е, бе, лепотане? Па УJP ми га зима све. Е, како ти га зема УJP, бе, брат? Доби на поклон фармерке, данок кошулја. А, бе, гадорие. Што ти Страшна работа. Ја не се откажувам, чисто само да ти кажам. Не може ни една будала толку да ме изнервира, колку што мене бизнис идеја можев да ми текне. Ке си биде. Ти можеш да кажеш што сакаш, ама УJП дали затварало или не, мене не ме интересира. Ама ја колку сам кафане затворија, УJП не може на мал прст да ми се фати. Прича за идеи. Што е? Жабе да чувам. Што ќе правиме бе со жаби? Жаби и батаци. Ај, па гле. Нели си видеа колку пари се? Јас сам поише за оние други батаци, малце, нели? Ама не знам, беше еден гостин, вика, жабли батаци, исти укус како говеѓи муда. Нисам пробаја муда, нисам пробаја батаци. Е, па ми од батаци да почнеме. Кој пробаја, нека си каже. Ти ако сакаш пробај, ја не пробујам. Ај ти, ние батаци, ама околу муда сам скокотлив некако, брат. Не, не. Не бе, твој, говеѓи. А, па исто му дојде тој. Не знам, гле, ја углавном не се откажувам и викам, 1000 кила дневно, Добро. пута 1000 денара, 310, не знам дигитрон како е, не е ни битно. Пута 1000 толку, двоица смо, инвестиција ни е мала. Чекај, деца, не слушајте за овие бизниси. Ај, продолжи. Па не збориме за говеѓи муда. Абе, деца да не слушаат ти. Тоа ли веќе ти успее? Ај, продолжи. 1000 по 1000, 22.000. Плюс 45% данок, не, не, колку бе данок? 19%. И 100 овна, не, говеѓи кажа, така ли? Да. 100 говеда, 200 муда, 400 ѓувеча. Ресавска школа, не иде тој. Ајде на кој штирак. И 100 кила вуна. Откаде бе вуна? Од овце, да. И па нели за овој збориме за говеда, какви овце сега? Мани се, ми од сточари ништо не бива. Значи, не, ми луѓе не бидеме, па сточари ќе бидеме. О, Бог да чува. Инфлуенсери да бидеме. А, не, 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 никако, никако. Данак, манак, па е тој вржано, УJП, МУJП, ВJП, све тоа. И што ќе збориме, што ќе снимаме ја ти ако бидеме инфлуенсери? Па брат, види, данак исклучиво можеш да платиш ако земеш паре, ама ја колку те видов и ти си голо куче како мене. И па што ќе правиме? Компензација, бе, Мило, компензација. Фала. Ја ли да те учам? Не, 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 фала, тие компензации е преку глава. Земеш девојку, биде ти жена. Земеш жену, биде ти девојка. Не, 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 компензација, бе, еден враќа, друг враќа, а ја плаќам, а Бобче плаќа. Него дај да допија овој. Си пиеш едно и размислуј. Текна ми. Сигурно njega текнуе, бе. Дај сипи едно, само да не каже текна ми, текна ми. Нели не пиемо, што сега си пиеш? Овај ќе ти биде пресудна. Ај, овај чаша или идеја? Не бе, идеја. Ајде. Кладионица. И што? Нема шансе да успее. Зашто? 100% нема шансе да успее. Па колку е мал процент што ќе погодив, бе? О, другар, ја не може да погодам кад ќе почне утакмица, а не е резултат да погодам кој како ќе изигра. Па ти ни врата добро можеш си ги погодиш, а не по утакмица погодиш, абе не ти. Него? Него, не смо ми тај калибар. Ајде да се кладиме, бе, дека нема да успее. Тега почнаа бизнис. Тега клати се како ворона и черна може на мало. Ај, ич не те ни прашуја. Ау, ич не мора да ми даваш. Зиме, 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 прибире. Што ми даде бе од труми вчера, еј. Што сам ти бе даја? C2H6O. И што е тоа, бе, мајсторе? Па нели знаеш, овој го прави професор по хемија, за онога по физику, професора Бог да га прости. И на мене не да ми го даеш. Па видиш дека све преживљаваш. Абе, како преживљаваш? А, од тебе ништо. Јас сам нашјал с тебе бизнис да праву, ама колку те виду ти за овој бизнис не си. Па имаш некој бизнис нов, а? И? Што е тоа? Камиони да возим. А не, бе, брат, камион. Не, бе, брат, обавеза е тој, што ти обврска е. Плюс гледаш сега, Safe City, Mave City, 10, 20, прва, друга. Ја като треќу убаци, што е за мене друга? Да, бе, у треќу, ама ај, клик. Ја пред два дена. И? Возу, жк, клак. И чекам да видам колку ќе ме кошта овај моја лепота. И колку те кошта? Не збори ич. Да сам знае дека е толку ефтино и жена да го поведу, па грубно. Как? Ао, како си ме се погодија? На свак мој муабет, бе, ти имаш бизнис идеи. И па грубно. А ја жмием овдека. Грубно, бе. Грубно? Стан на дан. Идеш Airbnb, на клак месечно кирио. Ми давамо на 2 сата, знаеш дека куд нас домаќини, многи има, почни од Драгета, Стојана, знаеш си ги. Смакле, да. Да, знаеш си ги. За почеток ќе си работимо ми наши. Што бе ми наши? Ми да идемо таму. Е, па кој бе, брат? Брат бе, па нели бизнис идеја, треба да запослимо? Ама не можемо ми одма да запослимо, сек за почеток ќе почнеш ти, а после тоа ќе си запослимо некој жена. Ја да дам на стан на дан. А, царче. Не ќе да е така јака како што мисла. Не, бе, с тебе бизнис не може да се прави, бе, брат. Па дај ми ти некој бизнис идеја. Ја ли? Доктори да си бидеме. Ќе играмо доктори. Може. И? Ја ќе гинеколог. Зашто би гинеколог ти? Па ќе биду цело време во оној работу што го највише сакам. А башка и пари ќе плати. Е, држи. А ја што би бија тага? Хаусмајстор. Е, зашто ја хаусмајстор да бидам? Па кој ќе ги поправља кревети? И што има врска кревети с гинекологија? Чи бо, онај работа прави, ама и растура. Оло, па јас с кога сам си фатија работу? Не бе, одамна сам кажа, не е он за бизнис. Пак е скапо куде овога вола, мајко моја.